إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ние би идниллахи таала ќе учиме вечерва дел од биографијата на нашиот посланик Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Во вистина ќе продолжиме тука каде што застанавме минатиот дерс, а тоа беше битката на Бедар, што беше голема победа за верниците и голем пораз за мушриците. После битката на Бедар требеше пленот, борбениот плен да се разделит, и така Аллах субханаху ва таала објави неколку ајети во врска со борбениот плен. Зошто сахаба, ридвануллахи алейхим, го прашуваа посланикот саллаллаху алейхи ва саллам, и така дојде Аллах таала со објава: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Аллах таала велит: тие, Мухаммед, те прашуваат тебе за борбениот плен. Кажи дека пленот му припаѓат на Аллах субханаху ва таала и на посланикот. Значи, кажи, Мухаммед, дека пленот му припаѓа на Аллах субханаху ва таала и на посланикот, на посланикот Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Исто објави Аллах таала други ајет за како да се расподелит, кому колку да се дадет од пленот. Велит Аллах таала: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Аллах таала велит: и знајте, и знајте, значи, واعلموا, знајте добро, дека од се што ќе заплените, од се што ќе заплените за време на борбата, една петтина, една петтина, значи 20%, им припаѓат на Аллах и на посланикот и на роднините негови и на сирачината, на јетимите и на сиромасите и на патниците, и на патниците. إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان. Ако вие навистина верувате, значи ова спроведете го вака на овај начин, ако вие верувате во Аллах и во она што му го имаме објавено ние на нашиот роб, значи на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, يوم الفرقان, денот на одвојување, денот на одвојување меѓу вистината и невистината, денот на одвојување меѓу верниците и неверниците, денот на одвојување меѓу теохидот и ширкот, يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان, во тој ден кога се судрија двете војски. والله على كل شيء قدير, и навистина Аллах е семоќен. Значи, ова е пропис како да се раздели борбениот плен. Значи, една петтина, 20%, одит за овие работи што се спомнати во овај ајет, а другите 80% од борбениот плен се разделуваат меѓу учесниците во таја битка. Се разделуваат меѓу учесниците на таја битка, што зеле дел на таја битка. Значи, ова е во врска за пленот и така на овај начин пленот од битката на Бедр го раздели нашиот посланик Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Исто после тоа, има муслиманите, како што спомнавме во претходниот дерс, 70 мушрици земено во ропство. Значи, ги имаа заробено од битката на Бедр. Во тие мушрици, што беа земени робјаци, беше исто чичкото на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, Аббас, Аббас ибн Абдул Мутталиб, беше земен ропство, зашто посланикот саллаллаху алейхи ва саллам ги препорача асхабите редвануллахи алейхим да не ги убиваат Бени Хашим, значи, фамилијата од Бену Хашим, да не ги убиваат, зашто тие не излегоа од Мека со желба да прават борба против Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам и да прават борба против муслиманите, не, туку тие излегоа од Мека под притисок на мушриците. Така што да не ги убиваат. Исто други, Абул Бахтар, еден човек меканец, што немаше непријателство, не покажуваше непријателство спрема посланикот саллаллаху алейхи ва саллам во времето на Мека и исто против асхабите на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, така што посланикот саллаллаху алейхи ва саллам ги препорача неговите асхаби да не го убиваат тој човек. Но кога се зедоа во ропство, посланикот саллаллаху алейхи ва саллам бараше исто за неговиот чичко откуп. Бараше исто за неговиот чичко откуп. Значи, тука не му опрости, за да не се речит после Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам го пушти својот чичко без откуп поради нивната роднинска врска. Не. Значи, од една страна им забрани на асхабите да го убијат, зашто тој немаше намера да прави борба против верниците, но во друга страна, кога дојде прашањето во откупот, не правеше меѓу него, што беше негов чичко, разлика, и меѓу тие што можеби немаа никаква роднинска врска со посланикот саллаллаху алейхи ва саллам. И откупот беше различен. Значи, не беше откупот за сите исти, туку на Аббас дури му зеде голем откуп, 100 камили, 100 камили за откуп. На други можеби им зеде помалце посланикот саллаллаху алейхи ва саллам, што не беа во роднинска врска толку блиски со посланикот саллаллаху алейхи ва саллам, како неговиот чичко Аббас радијаллаху ан. Зашто Аббас радијаллаху ан, кога ја ослободи посланикот саллаллаху алейхи ва саллам Мека, се конвертира во исламот. Некои други од тие 70 мушрици што беа земени во ропство од страна на муслиманите во битката на Бедр, немаа можност, односно нивните фамилии во Мека што беа, немаа можност да ги откупат. Така посланикот салаллаху алейхи ва саллам им нареди на нив да ги научат децата од ансарите да пишуваат и да читаат, и така тоа учење ќе биди нивни откуп. Значи, ова докажуваат дека нашиот посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва саллам, што го испрати Аллах субханаху ва таала милост за цело човечанство, за цело човечанство милост е Мухаммед салаллаху алейхи ва саллам, секоја една патека ја искористуваше и ја бараше само за да ги пушти тие заробници слободни, а не беше неговата намера да леет крв и да убиват луѓе. Туку неговата намера беше да ги извади луѓето од обожавањето на луѓето во обожавање на еден и единствен Створителот Аллах субханаху ва таала. Зашто човекот во обожавање на другите, тие се створенија. И тие затоа не заслужуваат да бидат обожавани. Кој заслужува да бидат обожаван? Еден и единствен Аллах субханаху ва таала. Зашто тој створува, тој снабдува, тој е управач на универзот, така и тоа е негово лично право да бидит обожаван. И посланикот салаллаху алейхи ва саллам сакаше да ги извади луѓето од тие темнини, да ги донеси во светлината на исламот. Не беше намерата негова да ги убиват луѓето. Не беше неговата намера да ги затворат луѓето. И затоа ја учиме биографијата на нашиот посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва саллам, за да гледаме како постапуваше нашиот посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва саллам. Во врска за земање откуп, Аббас, радијаллаху ан, му рече на посланикот салаллаху алейхи ва саллам: „О Мухаммед, а дали ти го направи ова поради нашата роднинска врска, значи ми побара ти мене повеќе од некои други? Дали ова ми го направи мене поради нашата роднинска врска?“ Во ова контекст се објави следниот ајет. Велит Аллах субханаху ва таала: „يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.“ Аллах субханаху ва таала му вели на посланикот салаллаху алейхи ва саллам: „О пејгамбере, кажи им на оние што се во вашите раце заробени, ако знаат Аллах во вашите срца добро, има да ви даде подобро од она што ви е земено вас, и има да ви опростит, се навистина Аллах е простувач и милосен.“ Навистина Аллах е простувач и милосен. Аббас, радијаллаху ан, кога ги слушаше овие ајети, рече: „Јас посакував и повеќе да беше барано откуп за мене.“ Зошто? Зашто Аллах Таала велит: „Аллах ќе ви дајт вас подобро, подобро од она што ви е вас земено. Подобро од она што ви е вас земено за откуп.“ Но што? Ако тие имаат, значи, добро во нивните срца. И така на крај Аббас радијаллаху ан го упати Аллах субханаху ва таала, му го отвори на неговото срце за исламот и го прима исламот и влезе во оваа Аллахова вера, што е единствена вера што ја примат Аллах субханаху ва таала. Исто во врска со заробниците што беа фатени во битката на Бедр, Посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, после битката, кога ги има заробниците во нивните раце муслиманите, посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, им рече на неговите асхаби: „Ако беше би бил, ако беше би бил Мут'им ибн Ади жив, ако беше овај човек Мут'им ибн Ади жив, и ги бараше од мене овие заробници да му ги дадам нему, да му ги пуштам нему, да му ги оставам нему, ќе му ги пуштев. Ќе му ги пуштев.“ Зошто посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, го рече ова? А овај човек, Мут'им ибн Ади, беше мушрик и умре како мушрик. Како вели сега нашиот посланик Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, ако беше Мут'им ибн Ади жив и ги бараше овие заробници да му ги дадам, да му ги пуштам, да му ги ослободам, ќе му ги ослободив, ќе му ги дадев. Зошто нашиот посланик Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, му памтеше едно добро на Мут'им ибн Ади. А тоа добро беше што му го направи тој мушрик на нашиот посланик, саллаллаху алейхи ва саллам, кога посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, после смртта на Абу Талиб, неговиот чичко, што беше заштитник на нашиот посланик, саллаллаху алейхи ва саллам, и исто неговата сопруга Хадиџа, радијаллаху анха, кога умре и таја, посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, отиде во Таиф. Бараше, значи, друго место каде ќе го шири и ќе го кажува неговиот давет и повикување. Но кога во Таиф го пречекаа многу лошо и не примија повикувањето од нашиот посланик Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, тогаш кога се врати посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, во Мека, мушриците мекански и на врвот нивни Курейш не сакаа да го пуштат Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, да влезит во Мека внатра. Значи, ти сега излезе од Мека, е напушти Мека, сега ние не те пуштаме тебе да влезиш во Мека. Не те пуштаме да влезеш во Мека. Дојде овај човек, Мут'им ибн Ади, што имаше и уживаше угледност кај меканците, и го зеде под негова заштита и влегоа во Мека. Значи, влезе посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, со помош на Мут'им ибн Ади, влезе во Мека. И ова добро што му го направи овај мушрик на нашиот посланик, саллаллаху алейхи ва саллам, посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, му го памтеше со годиње. Му го памтеше со годиње. Зошто, ако гледаме овде сега, во која година умре Абу Талиб и Хадиџа, радијаллаху анха? Во 10-тата година после објавата. Кога направи посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам, хиџра? Во 13-тата година после објавата. Кога беше битката на Бедр? Во втората година од хиџретот. Значи, после 5 години, уште нашиот посланик Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, му го памтеше тоа добро на Мут'им ибн Ади и рече: „Ако беше жив, јас ќе ги пуштев овие 70 заробници, ќе му ги пуштев нему, ќе му ги ослободев нему, ќе му ги дадев нему.“ Што не учи нас ова? Што ќе речат сега Даиш, Даиш, значи ИСИС, Ал-Каида, Боко Харам, Нусра, Ихванул Муфсидин? Што ќе речат за оваа случка, за овие зборови на нашиот посланик, саллаллаху алейхи ва саллам? Ама кај нив што најдуваш? Само викаат: Фактулул мушрикин, убивајте ги неверниците, убивајте ги мушриците. Но затоа е важно во секое едно меселе, во секоја една тема и работа, да ги собереш сите аргументи и од Куранот и од Суннетот, и сваќањето на Селефу Салих, за да добиеш потполна слика. Се иначе, ако земаш ти само еден аргумент таму и други таму, ти немаш потполна слика за таја работа. Ти ќе осудуваш без знаење, без база, без корен. Види, посланикот салаллаху алейхи ва селлем од една страна ги зеде тие заробници, што беа мушрици, што ги фатија од битката на Бедр. Од друга страна, велите, ако беше Мут'им ибн Ади, што му го знаеше едно добро, ако беше жив, ќе му ги пуштев овие заробници. Во нашава денешница, тие такви текфирците, хаваридж, песовите на џехеннем, тие земаат социјални грижи од Германија, од Швајцарија, од Австрија, од други, Америка, Енглеска и други, други држави, живат на државен трошок. И тука исто и кај нас, и во Македонија, и во Албанија, и во Босна, и во Црна Гора, и во Косово. Насекаде каде е таа секта заблудена, живат од државите и земаат социјална грижа и на крај велат да ги убиеме. И на крај велат да ги украдиме. И на крај велат нивните пари и нивните жени и нивното богатство и нивната чест ни се халал нас. Види што вели посланикот салаллаху алейхи ва селлем. Едно добро што му го направи овај човек, посланикот салаллаху алейхи ва селлем после и 5 години му го памтеше. После и 5 години му го памтеше тоа добро. И сакаше со оваа работа, ова добро да му го врати, да ги пушти тие заробници, што ги фатија во битката на Бедр, што тие заробници во вистина сакаа да ги убијат муслиманите. И нивната цел беше да убијат муслимани. Посланикот салаллаху алейхи ва селлем рече, ако беше Мут'им ибн Ади жив и ми ги бараше овие заробници, ќе му ги дадев, ќе му ги пуштев. Затоа требит нешто ти кажуваат на YouTube со некои нашиди, така речено, исламски нашиди. Немат исламски нашиди, немат. Немат, донеси аргумент од Куранот и од Суннетот. Не ми носи од Халид Рашид, како се викаат тие текфирци и други заблудни глави. Донеси аргументи од Куранот и од Суннетот и од Селеф. Немат исламски нашиди. И што кажуваат, вака било, така било, таму, дојди да видиш. Видиш што прави посланикот салаллаху алейхи ва селлем, како постапуваат. А тие текфирците, што е нивната намера? Нивната намера е да ја извалкаат сликата на исламот, да ја извалкаат сликата на нашиот посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем, што беше испратен како милост, милост за световите. За световите. Шех Рабија хафизахуллах, Шех Рабија хафизахуллах, во ајетот што се вели дека е милост посланикот салаллаху алейхи ва селлем за световите, вели Шех Рабија, ова дека е милост посланикот салаллаху алейхи ва селлем, нема, поради што е милост посланикот салаллаху алейхи ва селлем, нема да бидит неговиот уммет да бидит уништен целосно. И оние се умметот на посланикот салаллаху алейхи ва селлем се, значи, два вида. Умметот што се одзва на повикувањето, а тие се муслиманите, и умметот што се повикуваат да го следат Мухаммеда салаллаху алейхи ве селем, а тие се христијаните, јахудите и така натаму. Иако тие не веруваат во посланикот салаллаху алейхи ве селем, не го прифаќаат, но нивното уништување нема да биди целосно уништување, како што се случило со претходни народи, да бидат целосно од корен уништени сите. Ќе се случува, вели шех Рабија, да има, се нанеси нима уништување и штета и искушенија, но нема да бидат целосно уништени. Поради што Мухаммед салаллаху алейхи ве селем е милост за световите. А тие хаваридж, тие сакаат со тие дела што ги извршуваат пред камерата, сакаат со тоа да извалкаат сликата на исламот. Зошто кога ќе се појави некој пред камера тука, некој џавол, како тие текфирците, и се појавуваат со голема брада и зборит можда два-три збора арапски, и викат Аллаху Акбар и не знам што, и тогаш го колит некој човек пред камера во лајв, тогаш кој ќе види таја слика, каков впечаток ќе има тој од оваа вера? Каков впечаток ќе има тој од оваа вера? Значи, овие текфирциве се во вистина слуги, слуги на западниците, слуги на оние што ден и ноќ копнеат и се надаат и работат да ја уништат оваа вера. И да не чуди нас, затоа кога ќе ја извршат тие нивната задача, после завршуваат во океаните. Како тој Бин Ладена, џаволот, и Абу Бакр ал-Багдади, вториот џавол, ќе донесат и трети џавол, и петти, и шести. И на крај, кога тој мисијата негова ќе ја заврши, тогаш крајот е негов во океаните. Така права со нив. Затоа не дозволувај да се игра некој со паметот твој. Гледај, учи ја биографијата на посланикот салаллаху алейхи ве селем, за да правиш онака, за да постапуваш онака како што постапувал посланикот салаллаху алейхи ве селем и неговите асхаби, ридвануллахи алейхим. Нека биде наш пример нашиот посланик салаллаху алейхи ве селем, не некои џаволи што не ги знаеме од каде дојдоа, не ги знаеме каде училе, не ги знаеме кој ги учил, туку луѓе што излагаат од некои мрежи, што Аллаху а'лем од каде ги прачаат и ги носат, за во име на исламот да го уништат исламот. Види што вели посланикот салаллаху алейхи ве селем: ако беше Мут'им ибн Ади жив и ми ги бараше овие заробници да му ги пуштам, ќе му ги пуштев, ќе му ги даев, ќе му ги ослободев. Ако беше посланикот салаллаху алейхи ве селем, како сакаат текфирците да го опишат, ладнокрвец, убивач, дали ќе го правеше, тој ги имаше во негови раце, дали ќе ги ослободеше тие 70, дали ќе бараше откуп, дали ќе ги натераше само да ги научат децата од ансарите да учат и да пишуваат и да ги ослободит. Значи, затоа разбуди се, разбуди се пред да бидит касно. На крај имат едно меселе во врска со два ајети, што можеби, значи, во врска со битката на Бедр, тие два ајети, што можеби некои луѓе можат да дојдат и сакаат да внесат отров во редовите на муслиманите. И покушуваат, можеби, покушуваат да стават несигурност и сомнеж. Но оние што веруваат вистински, знаат дека сето тоа, се што идет во Куранот е од Аллах субханаху ве таала и се е тоа вистина, се е тоа вистина. Во врска е што имат ајет што се спомнуват дека муслиманите им изгледаат на неверниците во битката на Бедр во мал број. А во други ајет, велит Аллах Таала, дека ги гледаат неверниците муслиманите пред нив два пати повеќе. Значи, ги гледаат во многу голем број. Сега се иде прашање како ќе ги споиме овие два ајети. Едниот ајет вели дека им изгледаат малце, малцинство, мал број, другиов ајет два пати повеќе. Два пати повеќе. Значи, мушриците беа 1000, значи 900 до 1000, како што рече посланикот салаллаху алейхи ве селем. Тие ги гледаат муслиманите два пати повеќе од нив, а на почеток рековме дека ги гледаат помалце. Како ги спојуваме сега ние овие два ајети? Првиот ајет е, велит Аллах Таала: وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. И кога се судрија, значи, муслиманите, верниците со мушриците, тој во очите ваши ви ги прикажа во мал број. Значи, неверниците ви изгледаа вас во мал број. А и вас во очите нивни исто така во мал број. За Аллах да одлучит една наредба, што треби да се извршит. Значи, ова е дека мушриците исто ги гледаат муслиманите во мал број, малцинство. А во другиот ајет, велит Аллах субханаху ве таала: قَدْ كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا فِئَةٌ تُقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَأُخْرَىٰ كَافِرَةٌ يَرَوْنَهُم مِّثْلَيْهِمْ رَأْيَ الْعَيْنِ. Аллах Таала велит: имавте знак во двете групи кои се судрија. Една кој се бореше на Аллаховиот пат, а другата неверничка, на која и се причинуваше дека пред себе имаат два пати повеќе противници. Им се причинуваше, значи, на мушриците, дека муслиманите два пати повеќе се. Алимите велат на тефсир дека спојувањето меѓу претходниот ајет и овај е дека на почетокот на битката, на почетокот на битката на Бедр, им изгледаа муслиманите на неверниците мал број, малцинство. Но во тек на битката, одеднош им изгледаа муслиманите два пати повеќе. И тоа ги направи верниците, и тоа ги направи неверниците, мушриците, да имаат голем страв, им влезе во нивните срца страв огромен. И на тој начин исто беа поразени. Беа поразени. Зашто им влезе огромен страв, ги опфати. Зашто одеднош тие што ги гледаа дека се малцинство, одеднош истите им изгледаа на нив два пати повеќе. Значи, во нивните очи им изгледаа муслиманите на нив два пати повеќе. И ова им го кладе на нив огромен страв, што така тие, и тоа беше крајот на нивниот пораз и огромната победа за муслиманите. Беше огромна победа за муслиманите. Во таја година, значи втората година, значи ова беше битката на Бедр. Ова беше крајот на битката на Бедр со спомнување, значи, на овие два ајети и испојувањето меѓу овие два ајети, дека нема никакво, значи, контрадикт меѓу себе, нема никакво спротивување, туку важно е, значи, како да се сфати и како го објаснале алимите на тефсир. Зошто Ибн Хузејма, рахимахуллах, еден од алимите на селеф, велел увек, значи, почесто го спомнувал: „Донесете ми мене дали се ајети или хадиси што се аутентични и вие можеби мислете во прв поглед дека имаат контрадикција меѓу себе, донесете ги кај мене, ќе видите како се спојуваат и немаат никаква контрадикција, туку се во потполно согласување, во потполно согласување.“ Во истата година, значи втората година после хиџретот, што беше битката на Бедр во месец Рамазан, на 17-ти во месец Рамадан, што се случи оваа битка и што беше огромна победа за верниците и тежок пораз за мушриците, во истата година се жени Усман ибн Аффан радијаллаху ан со втората ќерка од Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, а таа беше Уму Кулсум. Уму Кулсум. Значи, кога почина, кога умре ќерката на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, Рукајја, што беше прва сопруга на Усман ибн Аффан радијаллаху ан, го ожени посланикот саллаллаху алейхи ва саллам Усмана радијаллаху ан со неговата друга ќерка, а таа беше Уму Кулсум радијаллаху анха. Значи, нашиот посланик саллаллаху алейхи ва саллам му даде две ќерки на Усман ибн Аффан радијаллаху ан. Зошто му ги даде тие две ќерки за сопруги? Зашто беше задоволен со него. Беше задоволен со Усман ибн Аффан радијаллаху ан. И тој беше кој? Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам. Но вечерва ќе биде тоа како чекич за текфирците. Тогаш, што вели Сејд Кутуб за Усман ибн Аффан радијаллаху ан? Какви навреди прави Сејд Кутуб за Усман ибн Аффан радијаллаху ан? Посланикот саллаллаху алейхи ва саллам му дава две ќерки за сопруги и задоволен е со него. И му вели на крај: „Да имав и трета ќерка, ќе ти ја дадев за сопруга.“ Тогаш иде Сејд Кутуб, бесстрамник, заблудник, ѓавол, и го навредуват Усмана радијаллаху ан, и вели дека не заслужувал да бидит халифа на муслиманите. Сега кому и идат текфирците први, значи предците на Сејид Кутуб, идат тие текфирци, тие хаваридж, и е прават халал крвта на Усман ибн Аффан радијаллаху ан. Посланикот саллаллаху алейхи ва саллам го правит овај човек по втори пат негов зет, му дават негова ќерка две, идат текфирците хаваридж и го убиваат Усмана радијаллаху ан во неговата куќа во Медина. Затоа што не учит нас ова, немој да не чудит нас, Немој да ни паѓат нас чудесно и несфатливо да мислиме дека е овие дела што ги прават хаваридж, како ИСИС, Ал-Каида, Даиш, Боко Харам, Нусра и другите, како се викаат, цела палета, како тие денеска зборуваат за муслиманските владари. Зашто сфати добро дека нивните предци, што тие им се восхитуваат и што ги гледаат за примери и што го презеле колено по колено тој пат на хаваридж, тие не беа задоволни, не беа задоволни со кого? Со Усман ибн Аффан радијаллаху анху. Со тој со кој Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем беше задоволен. Значи, нашиот посланик Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем беше задоволен со Усмана радијаллаху анху. Хаваридж дојдоа, не беа задоволни. Не беа задоволни. И сега, како ти и јас очекуваме од нив да тие со денешните владари да бидат задоволни? Како очекуваме? Кога тие не беа задоволни, нивните предци не беа задоволни со тие луѓе со кои беше посланикот Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем задоволен. Посланикот саллаллаху алейхи ва селем велеше дека и мелакината, ел мелаика, се страмат од Усман ибн Аффан радијаллаху анху. Значи, види, мелакината се страмат од овај човек, Усман ибн Аффан радијаллаху анху. И идат после хаваридж и ја прават неговата крв халал, крвта халал на оној од кој мелакината се страмат. Аллаху акбар. Значи, мелакината се страмат од Усман радијаллаху анху. Но хаваридж не се страмеа да го убијат. Хаваридж не ги спречуваше да го убијат. Посланикот саллаллаху алейхи ва селем го постречи со џеннет Усмана радијаллаху анху. И то не еднош, повеќе пати го постречи со џеннет, ел џенна. Дека Усман радијаллаху анху е во џенна. Дојдоа хаваридж и го убија. Значи, не беше доволно за хаваридж сведочењето Мухаммедово саллаллаху алейхи ва селем. Како ти денеска чекаш за хаваридж, тие песови и пци и кучина да бидат задоволни со сведочењето од имам Рабиа, со сведочењето од имам Салих ал-Фаузан, и со сведочењето од имам Ибн Баз, и со сведочењето од имам Усајмин, и со сведочењето од имам Ал-Албани, и другите имами во ова време. Кога тие сведочат и зборуваат добро за владарите, тогаш зошто се чудиш, велиш, овие како можат да не ги примаат нивните сведочења? Не, не, не се чуди. Хаваридж, нивните предци заминаа подалеку. Тие него не им беше доволно сведочењето на Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Се посланикот саллаллаху алейхи ва селем посведочи дека Усман радијаллаху анху е во џенна, е во џенна. Дали ти велиш ла илаха иллаллах, Мухаммедун Расулуллах? Од дел од Мухаммедун Расулуллах е тасдикуху фима ахбара. Што значи тасдикуху фима ахбара? Да му веруваш, да го потврдиш она што не извести нас Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Значи, дел од шехадетот е да тврдиш, да веруваш она што не извести нас Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Што не извести нас Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, дека Усман радијаллаху анху е во џенна. Дел од шехадетот е. Затоа хаваридж имаат и Ихванул Муфсидин, тие Ихванул Муслимин што се нарекуваат, Тие се ихванул муфсидин. Тие имаат проблеми во базите на верата. Имаат проблеми во шехадетот. И затоа ги гледаш после и викаат текфирците: „Не па, што имат проблем Сејд Кутуб? Секој може да грешит.“ Аха, секој може да грешит. Значи, кога имам Ал-Албани, рахимулlah, правит грешка, го правите чафир. Кога алимите други прават грешки, ги правите чафири. А кога Сејд Кутуб, и тоа без право ги правите чафири, без никаков аргумент. Но кога иде Сејд Кутуб, што имат јасни прекршоци во базата, во базите, не во базата во една, во базите на верата. Немат база од верата, освен Сејд Кутуб е заблуден. Тогаш што? Може да згрешит. И бараат оправдувања. И на крај се вртат и се вртат, сакаат да ни го продадат како шехид. Зашто шехид? За навредувањето на Муса алейхи салату вассалам, за навредувањето на Дауд алейхи салату вассалам, за навредувањето на Усман радијаллаху ан, за навредувањето на Амр ибн Аз радијаллаху ан, за навредувањето на Абу Суфјан радијаллаху ан и навредувањето на други асхаби на Пекамберот салаллаху алейхи ва салам. За велење дека Куранот е створен, за велење дека исламот е микс, микс меѓу комунизам и христијанизам. Зашто е шехид паднат? Вакви шехиди? Не е вакви шехиди. Туку шехиди ка тие што паднаа во битката на Бедр од асхабите на Мухаммед салаллаху алейхи ва салам, и шехиди како Хамза радијаллаху ан, и шехиди како Усман радијаллаху ан, и шехиди како Али радијаллаху ан, а не како Сејд Кутуб, тој ѓавол, изгубен, заблуден. Значи, ова треба да го сфатиме добро. Ова не е шега, ова е вера. Да сакаш во име на Аллах и да мразиш во име на Аллах е највисока гранка во синџирот. Ти прашај се дали си од тие луѓе, дали твоето срце удират, работит за тој што го створил Аллах субханаху ве таала, или работит и удират за некои заблудни секти, како Ихванул Муфсидин ел Муфлисин. Затоа и како Џематут Теблиг и други, други заблудни секти. Прашај се себе си за кого ти удира тебе срцето. За тој што го створил тоа срце, Аллах субханаху ве таала, или за некои други новотарци и за други бидати и за други емоции и за друго следослепење. Прашај се добро. Прашај се добро. Исто во истата година, во втората година после битката на Бедр, Посланикот салаллаху алейхи ва салам е омажи неговата ќерка Фатима радијаллаху анха. Со кого? Со Али радијаллаху ан. Посланикот салаллаху алейхи ва салам на овие луѓе им ги дава неговите ќерки, неговите најблиски, најсакани, идат хаваридж и го убиваат исто Али радијаллаху ан. Како тој Ибну Мулџим, Ибну Мулџим дојде и го уби Али радијаллаху ан. Посланикот салаллаху алейхи ва салам му дава неговата ќерка, го постречуваат со џенна, идат хаваридж и го убиваат Али радијаллаху ан. Значи, така се хаваридж. Тие не се задоволуваа со сведочењето на Посланикот салаллаху алейхи ва салам. Затоа немој да те чудит, немој да те измамнуваат, дека во денешното време тие не се задоволуваат со сведочењето на алимите за владарите. Немој да те чудит, зашто тие не примаа, ги убијаа тие за кои потврди Мухаммед салаллаху алейхи ва салам дека тие се во џенна. Дека тие се во џенна, а тие ги убиваа, а тие ги убиваа баш тие што беа најсакани, најсакани ке посланикот саллаллаху алейхи ва саллам. Затоа одлучи се, сакаш да бидеш следец на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам и на неговите асхаби, или сакаш да бидеш следец на некои заблудни секти, што се во вистина непријатели на исламот, што се во вистина имаат намера да ја уништат оваа вера од внатра. Како што вели Шехул Ислам Ибн Тејмија рахимахуллах, новотарците сакаат да го расипат исламот од внатре. И тоа е многу полошо кога ќе ти влезе непријателот во куќата твоја, кога од внатра тој почина тебе да те расипуват и да те шилкат и да ти правит сплетки. Затоа биди буден и не оставај со некои нашиди, лажно тврдено дека се исламски нашиди, да те манипулираат и да те земат во нивните реки, да те носат во тие матни реки, за да те стават да пиеш вода од таја матна вода, несијајна вода, отровна вода, туку врати се и пи вода од изворот на суннетот, од изворот на јасност, за да бидиш во сигурност, за да бидиш во спокојност и за да бидиш од оние кои се победници, кои ќе бидат среќни во дуњалокот и во ахиретот, и во ахиретот. Така се овие важните случки во втората година после хиџретот на посланикот салаллаху алейхи ва саллам. И биизниллахи таала, идниот дерс ќе учиме битката на Ухуд, значи беше таа битка во третата година после хиџретот, зашто мушриците копнеја од барање на одмазда, бара одмазда поради тој огромен пораз што им дојде од страна на верниците. И така, во третата година се случи битката на Ухуд. Но биизниллахи таала, идната недела, зашто таа битка е од важните битки на муслиманите, со нивниот посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва саллам, така што ќе требит можеби еден до два дерсови најмалце, за да ја учиме таа битка и да земиме учење, како што земаме учење од битката на Бедр, така исто и од битката на Ухуд, за да биде за нас поука, а не само да ги читаме поминато, читано за бериче. Не, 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 не. Ние не учиме само да ги прочитаме и без разбирање и без наука земане, не. Ги учиме вака, за да земаме поука, за кога утре, кога ќе дојдат некои заблудни секти, кои да се тие, ние сме спремни и подготвени со аргументи да им ги возвратиме нивните сплетки и нивните манипулации и лаги и преварувања. Затоа, значи, од секоја една случка ќе учиме поука, придонесувања, за така да бидиме, значи, спремни со аргументи. За да бидиме спремни со аргументи, не само да ги читаме, да речиш, прочитав ја биографијата на посланикот салаллаху алейхи ва саллам и на крај ќе бидеш прашан, па ова што е, па ова, ништо не знаеш, ништо не си разбрал, тоа не ти вреди тебе, не ти вреди да бидеш како некој папагај, што само читат и не разбира ништо, само повторува, значи, зборови, а не разбира ништо, не, тоа не ти вреди, туку она што ти вреди тебе, да бидеш со разбирање, да имаш разбирање. Зашто посланикот салаллаху алейхи ва саллам, како учевме во некои други дерсови, што вели посланикот салаллаху алейхи ва саллам, на кого му сакат Аллах субханаху ва таала доброто, му дават разбирање во верата. Значи, тоа е знак дека Аллах субханаху ва таала ти сака тебе и на нас добро. Кога? Кога ти дават разбирање во неговата вера. Се некој можеби мисли, ако му дал Аллах субханаху ва таала богатство и не знам што други од дуњалокот работи, дека Аллах субханаху ва таала му го сака доброто. Не може тие богатство ќе биде причина, или тие други работи што ги поседуваш, причина за казнување и причина за други работи, затоа, значи, барај на Аллах субханаху ва таала и моли се на Аллах субханаху ва таала да ти дадет добро разбирање, правилно разбирање во неговата вера. Се тоа не се плаќат со пари. Не се плаќат со пари праведното разбирање. Разбирање на Абу Бакр ас-Сиддик радијаллаху ан, разбирање на Умар ибн ал-Хаттаб радијаллаху ан, разбирање на Усман ибн Аффан радијаллаху ан, разбирање на Али ибн Аби Талиб радијаллаху ан и на другите останати асхаби ридвануллахи алејхим. Тоа разбирање да ти го дадет Аллах субханаху ва таала, тоа не се спроведуваат, не се споредуваат со никоја друга добротија во дуњалокот. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.